на 15! Драги гледачи, добар ден. Денеска ние ја почињаме нашата такозвана рубрика „На пача кај“ и данеска се наваѓаме у познатото кавадаречко семејство на господинот Перо Вк. Иначе, он се занимава со заштита на животињите и е еден од приватните застапници на екотипови такозвани, кои што се занимаваат со заштита на животињите, индивидуално мислам, и однак сега ја ќе покушам да го питам него вака, да каже неколку животни истории у врска со ова, како и анекдоти. Иначе, он е у Кавадаречко и ширум Тиквешијата познат како Блек, пошто ја носи оваа убава капа и однак то. Другар Перо, ќе ни кажете ли ние, вие од кога почнавте да се занимавате со оваа хуманистичка и, да кажам така, да се одразам, за животињите благопријатна и многу така работа? Што ќе изјавите нешто повише за ова? Па видите, ја преди се сакам да поздравам ваша акцијата на Ајде телевизија, ваша телевизија, за што ќе сниме вак за хуманитарниот однос на нашата фамилија према Децата си играат. Не се плаши, тоа сакам да ти Не се плаша, си играе малиот. Зборот ми беше, многу сакам да кажам дека у денешно време добро е да се одбележи еколошкиот приот за една ваква убава хуманитарна акција и као сатисфакција на денешното грижено општество према животните и обратно. Зборот Мали, Не се плаши, не се плаши. Не се плаша. Се шалувам, дете си играе таму. Си игра, нека си игра надвор со оваквото, со кокошките. Врче, види тие бубашвајбите дали се уште тука да ги згрижиме и нив, ајде. Зборот ми беше, воа е многу битна работа. Воа животинче, на пример, воа лисиче. Сега да беше било негде у шумата, Да. Ќе оде, ќе скита зимно време, голо, босо, гладно, а тук си е згрижено. Тоа е тачно. Да, убави услови си живее, зимно време дрвата, шпорет си чатка, летно време еркондишнот си работе, он си е сигурно место у фрижидер, никој не го чепка, тоа нека не му дое редот, разбираш. У дубоко или у плитко? Дубоко тук си е. Они беа братче и сестриче со своа. Разбираш? Не се плашите, ти реков. Не, те, вот, бишка, имаше, воа имаше житица, воа имаше туберкулоза и хемороиди. Ако ги оставе таму, шо, ќе изгнијат таму негде во некоја црна земја. Вака сега се згрижени и си се Сигурно. Врче, ти реков да му иба мајката сега, нуму, ја баке јаде, остави и крушите за свињата се. Ајде, нури бубашвајбите таму. Шо ми беше друго зборот? Шо бириса? Врче, да се испуфа ти, бре! Ува, зајак, тури го, жена на 150, зајако, тури го. Се испомеша, од врчето тоа нешто настина, ти пуф. Воа да го, ќе го исечете, нели? Не, нема грешка, ние сме професионалци. Добро. Шо ми беше зборот? Да не се испуфа. Абе, тоа за врчето, него за шо? А, за којчите. Да. За животните. Ва, тук шо е воа, од едно говедо. Говедо? Од каде? Од шалтер еден. Е, има многу говеда, неваспитани, шетаат по градов. Не, воа васпитано беше, ама не ја плати, не му ја дадам, тука нека стое. Правилно. Шо ми беше друго зборот? Вие орлите тука шо ги гледате, уствари шо ги гледате се арабици, камењарки и други птици. Ме разбираш? Да, да, да. Ај сега, нали, нив ак ги оставиш горе, или авионче со гази, а до сега 100% три пати ќе умреа од природна смрт. Зошто? Сигурно. Зошто? Златно тука ти си стојат. Украс на природата, на воа амбиент тука се шо е у фамилијата и тоа. Воа па, ваа мечка 50 години мед ни носеше, се од неа зимаме мед. И затоа у знак на благодарност и а закачиме, а згрижиме, ева сега до ден денес тука си стои. Мед зимавте, а? Да, да, од неа. А пчелите ви правеа ли проблеми? Нема кој смее да чепне, бе, оне кад се појави, тоа се бега, бе, тоа бега, тоа не припарува ништо неа. Верува ми, ја би се спасило. Е, сега, што е најважно да се каже? И ни, наша фамилија, наша генерација најмногу се гордее е за вија препарат што ги имаме тука. Воа е најспецифично животно од тиквешијата со шест букви: Ж, Д, В. Воа многу скапоцено ми делува. Воа е, пичко, воа е, што ти расправам? Воа никој нема воа. Воа го имаме ни само у нашата фамилија. Верувам. Е, така. И ние сме многу горделиви на сето воа што вака го имаме направено. И ние сме кај една фамилија, си седиме тука, сите заедно си гледаме телевизија. Воа, воа дивото свинче. Абе, воа кога гледа К15, абе, кога се расклеште, абе, тоа чејф ми прави, што да ти кажувам. Да. Исто као вие птички или као ноа. На сабајле кога ќе станам, кога ќе го видам, абе, мислиш, сака да ти рече: „Фала многу, вче, што ме згрижите, што ме направите, туку ваша фамилија, ја да бидам.“ Еми, ние за тоа и дојдовме кај вас, другар Перо, ние, пошто тоа сме чуле и се збори ширум тиквешијата и то. Ето, драги гледачи, можевте да видите како ова хумано семејство на Перо, звани Блек од тиквешијата, се занимаваат со заштита од да ги згрижуваат домачите и страните животињи да не ова, гледат телевизија, едно друго и однак све то многу ми беше благопријатно, исто и однак ово. Меѓутим, сега ние да поминеме за тоа што уствари сме дојдени, да поминеме на пачата, ако имаме среќа и од зајакот ќе пробаме. Ето, јас дам со деца, тоа би било. К15!